Минатата година, кога во собранието се носеа измени во законот за пратеници, со што се намалија износите кои пратениците може да ги земаат врз основа на патни трошоци. Во извештајот на мојот помлад колега недостигаше контекст, недостигаше бекграунд. И јас тој ден како уредник на вестите додадов само една-две реченици, објаснувајќи дека оваа тема стана интересна за јавноста откако се дозна дека извесен број пратеници земале навистина нереално високи износи врз основа на патни трошоци и дека дури и специјалното јавно обвинителство има покренато една истрага против поранешна пратеничка со докази, како што тврди СЈО, дека таа во извесен период ја оштетила касата на собранието за износ од 100.000 евра, доставувајќи лажни, невалидни сметки за патарина. Грешката се состоеше во тоа што наместо да го спомнам вистинскиот период за кој е извршено тоа дело, од јуни 2011 година до декември 2015, врз основа на што се темели предметот на СЈО, јас во мојот извештај се послужив со податоците што ги сретнав во неколку медиуми, интернет медиуми, за тоа кусо време што го имав, и напишав дека тоа дело е направено во период од 6 месеци, односно од јуни до декември 2011 година. Грешката навистина не беше намерна и се однесуваше само на една бројка, меѓутоа наместо за злоупотреба на патните трошоци за скоро 4,5 години, јас напишав дека таа сума е злоупотребена за 6 месеци. Веднаш реагираше пратеничката, поранешната пратеничка се јави и кај мене и кај другите уредници во телевизијата и бараше да се објави во целост еден многу долг демант што таа ни го испрати, во кој на неколку места нагласува дека ние сме ја нападнале нејзината личност, дека сме дел од хајката што се води против неа и така натаму. Мојот предлог беше прво да напишеме на покуса информација и накусо да го објасниме и да се извиниме, но таа навистина инсистираше да оди нејзиниот цел долг демант. Имав чувство дека сака, справувајќи се со телевизијата и со нашата ненамерна грешка, некако да си ја олесни целата ситуација од големиот предмет што стои на нејзин грб. Мојата грешка беше во тоа што се потпрев на пишување на домашните медиуми, односно на интернет порталите, каде што една грешка може да се истркала некај 2 или 3 или 5, може да се истркала кај многу повеќе медиуми или веб страни, како што ги нарекуваме. Затоа препорачувам навистина на сите колеги да отворат 4 очи и неколку пати да ги проверуваат сите бројки, износи на пари, проценти, години и така натаму, затоа што пропуштањето или грешката во само една бројка на вистина значи. И во ова време на глобална хибридна војна на вистина, никој од нас не сака да стане нечие оружје.